Igor Patekov, znači posebna objavljena spiška poezija, zalih bom učitam. Patekov. Od ciglice se bojate na šafranot, upatani od ločinote na prostor, pred nas, kada se kavi sjajat na soncevo, koje je kako na zaudjanje, zašto nikogaš ne zaudje, tuko produzila i napredila v nas, i majkime, čekajkime, da staneme delo z njega. И кога нема да постоиме, ќе бидеме прашинка во сјајот кој ни предстои, зашто стоиме на нивото од цикли кои се таму каде е тоа, небото, на нашата постојаност, а со тоа и бесконечност. Зададено се равенката на отпрапостојењето, во Сумер, разлејано по Мала Азија, се до далечна в Северна Европа, сушност сосама без ампирија, но со многу преданија на китана, е таа, патеката на нашето правилно, на нашето вистинско, во која е загадката на одговорот на се што ќе биде. И во тие прав времена, како и сега колениот ме гледаше и внимаваше да ја гледаме невидливата, патека на она пред нас која ќе биде, онака како треба да биде, за заникаве, да се случи се со оние кои го збогатиле, раскопувајќи ги светите цигли невидливи. А оној, кој го виде нивното бездушно раскопување, посака да го најде мирот, вечен зазидан во циклите стисокот, посветено на продадената Охридска калдрма.